Приведени три лица од Штип, кај нив пронајдени пушки и муниција. На 19.8. годинава во 18 часот и 30 минути во Штип, полициски службеници од Одсекот за недозволена трговија со дрога и оружје при Секторот за внатрешни работи Штип ги лишиле од слобода Е.Д., 21 годишен, Н.Р., 38 годишен, и 26 годишната В.М., сите од Штип. Имено постапувајќи по претходно добиени сознанија и со согласност на Е.Д., полициските службеници извршиле претрес во неговиот дом, каде биле затекнати Н.Р. и В.М., при што пронашле и одзеле три автоматски пушки, калибар 7,62 милиметри, пет метални рамки за автоматска пушка со по 30 куршуми калибар 7,62 милиметри и две метални рамки за автоматска пушка со по 20 куршуми калибар 7,62 милиметри. Лицата биле задржани во полициската станица и по целосно документирање на случајот во координација со јавен обвинител ќе бидат поднесени соодветни пријави.